Стани, бре, не дреми. Стани, мрдни, работи нешто. Не седи се везен, леб немаме да јадеме, тој не мрда, си седи вака. Ми не мрдам. Што ако мрдав до вчера? Пак сиромав си бев и сиромав сум уште. Сиромав си од што си лош, бре. Јас? Ти си многу, ти не си лош од што си сиромав, ти си лош од лошотија, а на такви лоши, да знаеш, и Господ не им помага, затоа си сиромав. Бре, ана сана. Да, да. И Господ не им помага, е, не. Ќе бидам ко овие нашиве чорбаџии, што прават метании на сиромасите, та дури и им помагаат на сиромасите. Оти, бре, оти да не им помагаат, ај кажи ми, оти да не им помагаат, а? Арни луѓе, сиромаси, ами арни, чест ќе му направи на чорбаџијата, добар ден, убо ќе му каже, ќе го помоли, ќе му дај нешто. Демек и јас да се лигам на чорбаџиите. Абе јас за корка леб ќе умрам, ама никому не му се лигам. Леле. Па од лошотија, бре, ти реков, ти си лош, лош си од Бога, така си се родил, од лошотија. Море, само нека станам јас чорбаџија, ќе смеат ни здраво живо да ме речат, а камоли да ме гибнат. Та, убајни од тебе, џанам, убајни. Уф, ти не знаеш што да правиш, бре, ако бидеш богат. Кога си бил ти богат? Па ти кажам и не знам. Море, само нека станам чорбаџија, па чорбаџилако ќе ме научи што да правам. Да ти немаш друга работа, си се богатиш во умот, ко деца на. Добро, седи, седи. Ако ти немаш работа, јас имам работа. Ќе одам да станам, да фатам нешто, а не е лошо и ти да станеш да поработиш, да ти кажам, а не да се богатиш ко деца. Добар ден, пријателе. Добар ден, пријателе. Да те прашам нешто, може? Може бе, пријателе, прашај ме. Абе, тргнав по селава да барам помошник за мојата работа. Ама на луѓево некако не им се оди в град. А мојава работа е за в град. Не им се оставале жената и децата. Па да не знаеш некој човек што е така сам на веков? Абе, пријателе, као се плаќа таа работа, да ми кажеш ти мене? Абе, за плаќање не бригај ле, убаво се плаќа. Ама, нели те интересува шо е работава? А? Види, пријателе, тоа што сакав да знам, јас те прашав. Така. Тоа што не сакам да знам, ич не ми е гајле. Аха. Значи, пријателе, јас ова треба да го разберам дека ти сакаш да работаш со мене и за мене? Ими како? Ами шо не кажеш, бре? Нели се плаќа арно? Абе, абе, за пари не бери гајле, бре. Се плаќа како ниедна работа до сега. Ај. Значи, сакаш да работаш кај мене? Како не, бе, пријателе? Работава не е тешка. А, што е? Еми, треба, што се вели, да подкажуваш троа така, да кодошиш, да слушаш луѓево што зборуваат за пашата. И потоа да дојдеш кај мене да ми кажеш се за тоа, разбираш ли? А за пари не бери гајле. Пријателе, демек само тоа е. Само тоа. Само да наслушувам и сетне да кодошам. Е, така, да подкажуваш, да ми кажуваш мене, па после, слушај сега, ама, вака, ќе слушаш, ќе кодошиш, ама се ќе кажуваш мене, мене ќе ми кажуваш се како што е. Право да кажуваш. Да не лажеш. Демек да не лажам. На правина да не клеветиш. А, пријателе, тоа знам. Аха. На правина нема да клеветам. Така. Секогаш право ќе кажам. Ете така. Леле, кога ќе застанам на свои нозе. Леле. Па кога ќе им се вратам на овие од село тука, леле, бри мајко, ќе пропиштат од мене. Бива работава. Бива, пријателе. Е, сега вака те гледам, не пара убаво си облечен. Да. Ќе појдиш со мене в град да ми ти купам тро алишта, мислам, чорбаџиски алишта, вака, богати шо се вели, за да можеш да се измешаш со богатите, да ги слушаш и после, нели, да ги кодошиш, не? Еле, господи! Значи, тргна работа. Е, шо? И, на ова не се надевав, пријателе. Е, лели е така, ај да кинисам со тебе. Чекај, полека бе, нема да појдеш в село да ѝ кажеш на жената и на децата кај оиш бе, мајката. На жената и децата да им кажам. Пријателе, ај ќе им пратам абер јас оттаму од градо. Море, ич не им праќам абер. Лели јас чорбаџија ќе се сторам. Ќе си земам друга жена, градска, уба, ѓаволеста. Така, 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 така. Е, значи, пријател, да појдеме, а? Ајде, ова ме бендисуе, ајде, пријател. Тргај по мене. Ајде, ајде, пријател. Е, гледај се вамо. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Dört. Beş. Е, се вака ќе тераш до крх. Значи, и немој да ми го измешаш броењето, разбираш? Е. А знаеш ли на турски како се вика чај? Не знам. На турски чај се вика чај. Чај. Кај ми е чајот, бре? Еј! Аман, бре, аман. Повели, повели. А, тешеќур. На турски фала се вика тешеќур, ederim. Да знаеш. Ќе научи, ја бидо, ја бидо. Добре. Merhaba, Paša efendi. О, мераба. Како си, бе, пријателе? Bin bereket versin. Да не си жеден? Не. А? А гладен? Чат пат. Чат пат. Убо, убо. А ој донеси по едно ашуре, да апнеме малку. Peki, peki, Paša efendi. Ај, ај. А? Како? Го најде ли човекот? Поарен нема на векот. Ајде, викни го. Сега. Трговец. Браво! Виде. Браво! Ова пари чини. Еве. Земи пари, бе. Сега земи ги. А, така. А јас уште утре ќе го суредам. Не утре, како утре, денес. Денес, денес. Денес ќе го суредам. Прости ми, велики пашо, ако вака плаќаш. Ајде. Јас трчам уште веднаш на работа. Може да трчам сега? Трчај. Оди. Трчај. Ајде, ајде. Ајде. Алал да ти е, бре, слушај. Многу е арен. Многу арен човеков се погоди. Вакви треба да ми најдеш повеќе. Ај сега, оди викни го оној трговецон што зборувал така. Веднаш, веднаш, паша ефенди, веднаш. Ајде, момче, тури уште по една, ајде. Ајде, ајде, сега. Многу ти е уба ракијава, да знаеш. Е, пријатели, чувте ли што се случило со Божина? Еј, страшна работа. Го затворил пашата три месеца во апсаана. За ништо. А, за ништо. А, за ништо, да. За ништо, за ништо. Кој ли го наклеветил? Кој му измислил таква работа? Абе. Мирен човек на мравка не гази. И кој му измислил таква работа дека зборувал за пашата? Е, Господ знае. А и на пашата не му чини тоа. Требало прво да ја испита работата, па после да го стави во апсана. Чекај, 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 не туку се сили, не туку зборај многу, зидовите имаат уши, да знаеш. Ќе одиш тамо во апсаната да му правиш на Божина друштво да не седи сам. А и куќата може да ти ја земе исто така како на Божина, да знаеш. Ајде, ајде, гледајте си ја својата мака. Ајде, ајде на здравје. Ајде на здравје. Ајде. Тргна работата, а? Пријателе, само късмет и здравје да ми ти даде Господ што ми ја најде оваа лесна работа. Ау, се наполнив со пари. Чорбаџија прв станав, не знам што да правам со парите. Знам. А? Знам. Ама слушај сега што ќе те подучам нешто друго. Помачи се малку. Овие трговциве и богаташиве да сетат оддалеку дека ти си кодошот. Ево ти така, бе, пријател. Молчи кога зборувам јас. Аха. Кога ќе дознаат дека ти си кодошот, не ќе мораш да одиш кај пашата да ги кодошиш. Тие самите ќе доаѓаат кај тебе да ти плаќаат за да не ги кодошиш. Разбираш? Еј, пријателе! Е, од каде толку ум си собрал, та да ми ги кажуваш овие работи? Слушај, кажи што сакаш да ти купам за оваа работа што ми ја правиш? Ја. А? Да ми купиш нешто? Ами, сакам да ми купиш 300 рала опинци. Е, се шегуваш, бе, не, пријателе. Не. Ево ти 300 рала опинци, не? Еми, толку сакам. Па сеа ти ако сакаш купи, ако сакаш не мораш. Еве, пријателе, ако е за опинци, 3000 рала ќе ти купам. Не, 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 не. Неќам 3000 рала. 300 реков. Е, па добро, бре, пријателе, ќе ти купам 300 рала опинци, само големо фала за оваа работа. Од утре, како што ти реков, да се помачиш, да сетат дека ти си кодошот. Тоа да го направиш, за да им ги дособереш парите на овие овде. Разбра? Така. Фала ти, пријателе, ајде, за оваа работа. Остани ти тука уште малку. Јас имам друга работа. Ајде. Добро е. Добро е, пријателе. Еве ти за маката. Браво. Ај сеа, кажи му на стражарот да го внеси трговецот внатре. Ќе види тој како се зборувало така за пашата. Ајде. Пеки, паша ефенди. Така ти е тоа. Ајде, де, ајде. Ајде, кажи. Гледаш, нема никој. Абе, нема, нема, ама оп, во апсана. Знаеш колку пари ми собра тој за да не ме кодоши на правина? И пак не му верувам, да знаеш. Ако де не е тука? Абе, не, не, ама пак не му верувам, ете, не му верувам и кога не е тука. Седни, да, ајде. Ајде, ајде, седни. Е, што ќе се напиеш? А, кој чести? Еве, јас ќе честам, ајде. Не. Јас, јас. Јас ќе честам. Ајде. Ти, пријателе, а ти ваков си да честиш. Ја, де? Ајде, ајде, јас ќе честам. Ти си многу бошњак, ти можеш да честиш. Поширок сум, ја, поширок сум, јас ќе те честам. Ајде, ајде, се напиеш, ајде, ајде, момче! Ела вамо, бе. Е, Черчанчето било тука, море. Јас мислев Коле Јанош од Кавадарци. Слушај. Од Чаир си, а? Да, аха, Чаир, Чаир. Ај, вака се види. Дај мене ракиче. Чекај, јас ќе му кажам. Јас ќе честам. Ајде, дој си, дој си по една ракија, еве, за сите, за мене, за него и за него. По една ракија ќе дој си. Ако можеш да донесеш чаирска алфа. Стрико ти Филип што ја правеше, а? Така. Ако немаш, донеси што ќе најдеш, зелка, што било. Зелка, зелка. Ајде. Ајде, убаво е. Ај, и што правите, бе? Како трговијата? Чаирчанче било, а, го знаеш, а? Го знам, го знам. Добро, добро. А како овие ваквите одат? Се е арно, се до сега е убаво. Па да видиме за потаму. Ај, отвори, Господ знае, ајде, немој се. Оп, ај, дури. А, велка, аква. Арно е. Ај. Ајде, пријатели, за многу години да ни е денот. Ајде, живи и здрави. А, многу на душмани нека. А, така. Ај, ај, земи ја. Ај. Ај, сега да наздравиме. Ај, да наздравиме. Ај, за многу години. И, пријателе, гласот твој ме бендисуе, една песна да викнеш сега. Ајде, ај, викни ја, ај. Го бива за Ами, пријателе, ти да викнеш, а? Јас викнав коледа, пријателе. Засипнав. Ај. Ај, јас ќе викнам. Доста е. А? Е, многу ти фала, велики пашо, што ми поверува. Оти јас такво нешто ниту сум рекол, ниту направил. И да знаеш, тој кодош многу луѓе на правина зацрни. Знам. А, така. Знам. Само јас ќе го исправам она што сум го искривил. Така да знаеш. Голема грешка направив што му верував. Да знаеш. Само се уверив оти ти си чесен човек. Е, јас, јас. Мене ми беше чудно што Севезден идеше и кодошеше по некого така, разбираш? Ама арно ти, ти се осмели да ми отвориш очите. Затоа ти не бери гајле. Оди си сега, а јас него ќе го судам. Оти бе, пријателе, ме кодошиш на пашата, направди Бога. Е, оти да не те кодошам, бе. Па мисли малку, животот е скала. Денес се качуваш угоре, утре се симнуваш удолу, така да знаеш. Ти ли мене ќе ми речеш, бре? Еми ја, кој друг? А, бре, келеш ни заеден. Ако те ватам со ова, грчмакот ќе ти го извадам. Ја. А, не. Ајде, пробај. Ајде, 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 пробај да видам. Да пробам? Ајде, пробај. Ајде, ништо не ми можеш, бе. Ајде, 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 извади му ја душата, грчмакот, извади му. Така, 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 така. Чекај, така, душата да можеш. Така, така, пријателе, така. Што правиш тука, бе? Тебе те барам. Ќе те носам кај пашата. Што му е на човеков? Кој го уби? Тој, тој го уби, тој. Носи го кај пашата, фрли го во затвора, тој го уби. Чекај, бе. Абе, пријателе, лели, ти рече оти се ти ќе тргаш кога ќе дојде лошото. Оти се мене ме праќаш. Води го, води го кај пашата, кај пашата. Море, ајде кај пашата. На бесилка, бре! На бесилка! Зашто, бре, честити, пашо, зар толку аверен ти бев, па сеа до тука дојде. Толку аверен, толку народ за џабе да го клеветиш, да го кодошиш и по улица да го давиш таму. А, зошто? За мене срам да ми донесиш? На бесилка да те обезат, за да можат оние што сум ги затворил да ми простат. Оние што сум им згрешил само заради тебе. Така да, стража, на бесилка. Ама, пашо ефенди. На бесилка. Ајде, бре, ајде, бре. Како си, пријателе? О, ти си, пријателе. Јас сум, јас. Е, Господ ми те прати. Слушај, пријателе, ако можеш, куртули ме од оваа ортома. Стварно, никогаш нема да ти го заборавам и аш колсун дури ќе ти речам. Не бери гајле, пријателе. Сега ќе се качам на дрво и ќе го пресечам јажето. Пријателе, ај кажи ми, шо виде кога испушташе душата? Пријателе, не ми се верува, ама ќе ти кажам. Кажи. Видов 300 рада опинци. Е, пријателе, пријателе, тоа се опинците шо ми ги купи мене. Абе, пријателе, јас купував нови опинци, а овие искинати. Шо искинати? Опинците. Ами јас ги искинав, бре, пријателе, јас. Се додека не те донесов на бесилка, сите ги искинав. Ти ме донесе на бесилка? Јас, јас. Кој си ти, бре? Е, ај погледни ме подобро. Е. Ај. Ѓавол бил. Ѓавол, ѓавол, ами како? Е, пријателе мој, шо би праел јас кога би немал такви како тебе? Кого би бесел? Кого? Абе, ах, да можам да те дофатам. Абе, кожата фаша по фаша ќе ти ја терам со се опашката, бре. Косата ќе ти ја искубам, бре. Ушите ќе ти ги исечам. Копитото ќе ти го скршам. Бре.